Сите велат дека е од Шутка Майкл Джексон. Да? Джексон, да. Од кој дел на Шутка е, брат? Од центар. Внимание, зборуваат граѓаните! Владко Стефановски во една песна вика дека Шутка и уште една населба имаат само една мана. Која е маната? Врти се од оваа страна, гледај го, снимај го. Значи, кога ќе идеш у Топлана, ќе прашаш таму и таму ќе најдеш вакви работи. Ма сите имаат мани. Да? На пример, да, на Шутка која е? Што не го отфрлаат ѓубрето во канта. На Шутка најголемата мана е превозот. Секогаш касно се случува по сат време до два. Сите каснат на работа, сите каснат школа, моло и такви ствари. Најголемата мана е тоа у Шутка. У, па тоа што се весели луѓе, најверојатно. Тоа е мана? Не, тоа е добра мана. А, тоа е добра, позитивна, добро, позитивна мана, да, да, добро. Позитивна мана, која што ни попречува да се бориме за нашите ромски права. Затоа што сѐ уште сме ние назад, сѐ уште не ни се дадени правата кои што ги заслужуваме како народ и како сите други малцинства. Уф, маната на Шутка, што не е сложна. Сите народи имаат своја држава, само Ромите немаат. Единствена мана е само што нема своја држава? Па да, тоа е тоа. На кој од овие тројца сметате дека Шутка треба да им изгради споменик? Шабан Бајрамовиќ, Феруз Мустафов или Майкл Џексон? Шабан Бајрамовиќ е српски граѓанин. Ја би повише за Есма, отколку, добро, за Феруз Мустафов. Значи, не би за никој од овие, така е, тројца, него ја би за Есма. Или Майкл Џексон? Майкл Џексон, тоа беше зезанцијата кога почина, знам, затоа и така, добро, познат во Шутка, но сепак мислам дека Феруз треба. Феруз Мустафов. Зошто баш Феруз? Па види, крал на музикава, познат у светов. Феруз Мустафов, дефинитивно. Зошто Феруз? Мустафов заслужува. Може да е и Есма Реџепова, да речеме, добро, пошто она е поинтернационална. И Есма Реџепова е тука, и Анди Бајрам, човек кој што направил многу за народов. Тоа е тоа. Сите го знаеме покоен Чичко Амди, тој беше најголема легенда исто така. Майкл Џексон. Майкл Џексон, зошто Майкл Џексон? Сите велат дека е од Шутка Майкл Џексон. Да? Џексон, да. Од кој дел на Шутка е, брат? Од центар. Доколку ти би бил градоначалник, што попрво би направил овде, во оваа општина? Дали би направил базен или атмосферска канализација? Што е? Атмосферска канализација. Да? Да. Зошто баш тоа? За да може да има атмосфера. Добро. Атмосферска канализација, да? Секако. Атмосферска канализација, ако има поголем дожд, они одма се поплавуваат. И многу жители, многу граѓани на Шуто Оризари се жалат од тоа. Атмосферска канализација, па ќе правиме после базен и паркови. Атмосферска, секако. Да. Зошто? Многу е битно, па зашто се тават во базентот, веќе го имаат. Па и едното и другото. Мислам, атмосферска дека е направено до некаде. Тоа треба да се доврши, најверојатно. И би базен. Има потреба од такво нешто за денешниве млади. Има потреба од базен, да. Живеам ја на моја улица, прва работа што ја направи, ја направи таа улица писта. И сега планира, на пример, пак да ја повтора, да ја работи уште еднаш, зашто тогаш не направија канализационен план, сега ќе ја рушат пак за да прават канализација и ова, она, за да ни биде, пример, подобро. Дали политичарите ја посетуваат Шутка само кога ќе ги пикнат у притвор? Па зависи за кој сега. Па, најверојатно да. Само кога ќе ги однесат у притвор. Апсолутно. Точно прашање. Тогаш, да. Дали си видел, на пример, некој од политичарите, не знам, да купи нешто, не, да оди да купи маичка, може да попатно ако негде нешто така или до затворов тука, ако да застане некој да посети. Да посети, иначе толку. Кој ќе ги пикнат во притвор? Дали сте виделе некој од политичарите да отиде до пазарот да купи, не знам, маица, патики, А не, џемпер? Тоа, не, не. Тоа некој друг си го врши за нив. Они не ни ги знаат цени да, тој у маркет не иде да пазари, прашај го колку е зејтин, не знае, не знае шеќер колку е, Значи, па камоли маица. Единствената посета на политичарите на Шуто Оризари е само да, за да, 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 кога ќе само кога ќе влезат у притвор. Внимание, зборуваат граѓаните!